Денеска во салата на Советот на Општина Кочани се одржа јавна расправа помеѓу граѓаните и представници на Општина Кочани за асфалтирање на 14 улици во централното градско подрачје и населба Оризари. На јавната расправа учество зедоа сите граѓани кои имаат проблем со неасфалтирани улици. Се работи за асфалтирање на 12 улици во Кочани, меѓу кои улиците Димитар Лазаров, 13-та Македонска бригада, Ѓорче Петров, 15-ти Македонски корпус, Пиринска, Февруарски поход, Лефи десен крак од Орце Николов, јужниот крак од Карпожево во Станје, крак од Искра и целата улица што го носи привремениот назив 554 во местноста Прокарка. Во населбата Оризари пак според програмата влезени се улиците Јанка Стоименова и крак од Асном. Граѓаните ги кажаа своите забелешки во врска со овие улици, бидејќи знаеме дека сите тие ги имат правено потпорните зидови на своите дворови без претходно да ја знаат котата на нивелетата на улиците. Па прашањето беа во врска со тоа дали ќе треба подигање или спуштање на тие потпорни зидови, и одговоривме дека откако ќе бидат ќе се изврши асфалтирањето на улицата, со наша помош ќе биде направено подигање или спуштање на потпорните улици. Исто така од самите граѓани имаше барање, бидејќи знаеме дека овие улици се поврзани со некои помали приклучни краци, сокаци. Знаеме дека тие се земјени краци и дека по тие земјени краци доаѓа доста вода од една во друга улица, например, тоа е карактеристично кај улицата Пиринска и Ѓорче Петров. Така да прашањето на граѓаните беа што со тие краци. Ние, откако ќе биде извршено асфалтирањето на овие улици, Општина Кочани ќе преземе активности за бетонирање на овие краци и со самото асфалтирање на овие улици се решава и проблемот со атмосферска канализација, бидејќи Светска банка бараше во овие проекти да биде вградени атмосферска канализација. Од општината додадоа дека со асфалтирање на овие улици ќе започнат наредната година, откако ќе го добијат кредитот од Светската банка кој изнесува близу 1 милион.